За радикализмот и тероризмот треба да се зборува отворено, доколку сакаме да им застанеме на патот, порачува американскиот амбасадор Джес Бейли. Тој на денешната конференција за овој глобален проблем повтори дека Македонија е близок партнер на Соединетите Држави во борбата против тероризмот, а како позитивен пример во регионот ја посочи соработката меѓу Косово и Албанија за спречување напад во Скадар пред една година. Бели го повика целото општество да се вклучи во борбата против тероризмот. But in order to do that, in order to mobilize the resources, we have to overcome the reluctance to talk about radicalization. We need to be forthright. The conversation about why over 150 citizens of Macedonia joined ISIS in Syria and Iraq needs to be normalized, as does open discussion and debate about what to do with those who return home to Macedonia. Премиерот Зоран Заев, кој исто така учествуваше на конференцијата, посочи дека Балканот е под постојана закана од тероризам, но додаде дека неговата влада формираше Национален комитет за борба како дел од планот 369. Заев уверува дека безбедносните служби се подготвени за одбрана од радикализмот. Имајќи ја предвид сложеността на радикализацијата и насилниот екстремизам кои водат кон тероризам, овие феномени се во врвните безбедносни приоритети на нашата земја. Во таа насока, согласно актуелните потреби, Република Македонија врши постојана надградба на нормативните и институционални безбедносни капацитети, како и во донесувањето на постојано ажурирани превентивни политики. На конференцијата во Скопје учествуваше и амбасадорката на ОПСЕ во земјава Нина Сомалајнен, која исто така ги повика македонските власти да бидат секогаш подготвени да се соочат со тероризмот. Според неа, со добра волја и политичка подготвеност може да се застане на патот.